Учениците од Средното „Коле Неделковски“ по завршување на четврта година ќе имаат можност за практична работа и надградување на стекнатите знаења во компанијата „Брако“. За својата работа предвидено е да добиваат и финансиски надомест. За таа цел велешката фирма склучи договор со Средното училиште кој предвидува 30-те најдобри практиканти по завршувањето на нивната пракса да се вработат во компанијата. Во меѓувреме, „Брако“ инвестираше околу 4 милиони евра за нова хала и опрема. Набавени се најсовремен вид на компјутерски водени машини. Во својата развојна програма моравме да одиме чекор понатаму и во таа смисла го градиме новиот погон во кој што ќе бидат инсталирани најсовремени, значи, ЦНЦ машини. За пошироката јавност, пластично објаснето, тоа се компјутерски водени машини, кои што цениме дека треба да ги водат млади луѓе, луѓе кои што не се плашат од техника и технологија. И тука можам да кажам една голема благодарност до Средното техничко училиште „Коле Неделковски“, со кое што воспоставивме соработка, да кадарот во Средното техничко училиште го поканиме да на пракса. Во производствениот процес на компанијата ќе бидат вклучени ученици од електро и машинската струка. Постоечкиот кадар ќе им помага на учениците да ги усовршуваат своите знаења и да ги совладуваат обврските во текот на производствениот процес. Делови за компанијата пак ќе се изработуваат и во самото училиште со опремата која од страна на „Брако“ е донирана во „Коле Неделковски“. Задачата за составување на одделни елементи ќе им биде доверена на учениците, за што училиштето ќе добива финансиски надомест од „Брако“. Во овој случај ќе имаме можност учениците директно да се запознаат со процесот на производство, да ја осетат самата работа во текот, нели, на самото образование. Исто така, за прв пат ќе се случи да имаме платена практична настава, на некој начин учениците да го осетат бенефитот, да видат што значи да се работи, да се сработи и да се заработи. Од Стопанската комора на Македонија со став дека обуките на учениците уште во време на нивниот образовен процес ќе влијаат за подобрување на состојбата на пазарот на трудот и обезбедување на соодветен кадар за производствените процеси. Ние треба да изградиме во моментов една кохерентна, конзистентна политика на сите чинители во Македонија, дека извозот и индустријата се излезната гранка, излезната компонента, излезната авенија од проблемите кои што можат во наредниот период да бидат. Затоа ова го сметам као мал чекор денеска, ако го гледаме на ваков начин, меѓутоа како многу голем чекор кон една работа која што претставува темелен принцип на функционирањето на современиот бизнис. Соработката на фирмата со училиштето и општина Велес е во насока на остварување на целта за создавање на нови работни места. Овој вид на соработки, вели градоначалникот Чадиев, значително ќе влијае на зајакнување на локалната економија. Ова е поттик да се запишуваат и учениците, поттик за другите стопански субјекти да соработуваат со стручните училишта што ги има и во градов и во регионов, и се надевам дека ќе бидат задоволни и учениците, ќе се соочат со нешто што досега го немало и се надевам дека ова за нив ќе биде еден предизвик во секој случај. Велешки „Брако“ е лидер во производство на метални и челични жичани производи за најразлични намени, кои се пласираат на македонскиот и пазарите на голем број европски земји.